Зоране Заев, зошто молчиш со денови и не кажуваш? Кој е твојот став за Гоце Делчев и за македонскиот јазик? Ајде, Заев, охрабри се и не се плаши. Кажи го твојот став јасно и гласно, Македонија да го слушне. Заев, не се кри зад празни флоскули и општи поими. Македонија очекува став. Нели сите проблеми со соседите беа решени? Нели немаше веќе отворени прашања со соседите? Нели договорот што го потпиша со Бугарија беше гарант за нашата европска иднина? Од каде сега нови декларации и анекси на договорот? Почитувани, се што кажа Зоран Заев пред 3 години кога го потпишуваше договорот со Бугарија беше лага и дел од една фаза на системско рушење на македонската нација. Вчерашната изјава на Зоран Заев дека е можна нова декларација која што ќе биде дополнување на договорот е разградување на нацијата и на историјата на државата. Наместо раст и развој, Зоран Заев повторно се впушта во историски договори кои што немаат никаков ефект, никаков развој суштински на државата. Наместо да се насочи кон унапредување на соработката и економскиот развој, ние сме заглавени во теми за кои што не треба да се преговара и кои што се дел од македонската национална гордост. Гоце Делчев е црвената линија на македонското национално достоинство и за него не смее да има преговарања. Исто така и за македонскиот јазик, за кој што Заев тврдеше дека е загарантиран со договорот кој што го потпиша со Грција. Очигледно е дека се што кажа Заев е лага и на секој нови преговори тој руши дел по дел од македонското ткиво. Заев треба да знае дека се што ќе потпише, а ќе значи продажба на Гоце Делчев и на македонскиот јазик, ќе биде поништено од владата на ВМРО-ДПМНЕ и ние таков договор нема да почитуваме. Ви благодарам на вниманието. Следуваат одговори на прашања, доколку имате прашања, повелете па да ги одговорам прашањата стигнати по електронски пат. Значи, утре на седница на Собранието треба се најдат законските измени кои што министерот за здравство Венко Филипче бара потитно да се донесат. Каков е ставот на ВМРО? Дали останувате на тоа дека сте против овие измени и како ќе се однесува пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, дали ќе ги поддржи овие измени? Пред малку слушнавте став на ВМРО-ДПМНЕ во однос на работата на Венко Филипче, на неговите барања и на неговите поднесени документи до Собранието. Во однос на делувањето на Собранието ќе ви упатам во Собранието, поразговарате со пратеничката група, со координаторот таму, бидејќи секојдневно имаат координации. Дозволете ми да ви одговорам и на прашањата кои што стигнаа по електронски пат. Прашање од Катерина Нешкова Сител за став на ВМРО-ДПМНЕ кон декларацијата поднесена од Левица и прашање дали ВМРО-ДПМНЕ смета дека прашањето со Бугарија треба да се најде како точка на дневен ред во Собранието. Почитувани, председателот на ВМРО-ДПМНЕ, професор доктор Христијан Мицковски, пред точно една година на лидерска средба побара да се донесе резолуција во Собранието за заштита на македонскиот јазик и на историјата. Тоа тогаш не беше прифатено. Во мај годинава, на средба од ист формат, кај Стево Пендаровски, Зоран Заев кажа дека нема потреба од резолуции и други одговори и договори и анекси кон бугарската резолуција од Собранието, затоа што македонскиот јазик и идентитет се потврдени. Сега гледаме дека Зоран Заев најавува носење на дополнителни декларации, а тоа што според Зоран Заев беше затворено, сега е камен на сопнување на македонските евроинтеграции. Дозволете ми да одговорам и на прашање од редакцијата вечер, коментар за ставовите и искажаното од Митко Јанчев. Почитувани, несериозно е да коментираме естрада на Митко Јанчев. Му посекуваме плодотворна работа во следните неколку месеци кои што му преостануваат како градоначалник на Кавадарци. Доколку нема други прашања, ви благодарам.